Денешната изјава ја давам од Главниот штаб за управување со кризи, кој што се наоѓа во просториите на ЦУК. Рано утрово, во 5 часот, се одржа брифинг со домашните и странските пилоти кои што учествуваат во гаснењето на пожарите. Рано утрово полета големиот српски хеликоптер со 5 тона вода кон пожарот во Радовиш и слободно можам да кажам дека овој пожар во непосредна близина на Радовиш, кај селото Штурово, веќе е ставен под целосна контрола. На територијата на општина Чашка, кај селата Горно и Долно Јаболчиште, дејствува еден црногорски хеликоптер и еден полициски хеликоптер. На територијата на општина Росоман, кај селото Сирково, дејствува еден полициски хеликоптер, како и трите ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. На нив во секој момент треба да и се приклучи хрватскиот канадер, кој што покажа одредени слабости и истите треба да бидат отстранети во секој момент. Кај Лисец ќе дејствува романскиот Спарта, кој што ќе фрли 5-тонски водни бомби. Значајно да напоменаме дека дел од екипажот на леталата се чувствува преморено и поради строгите воздухопловни правила не можеа да полетат утрово. Исто така, кај дел од воздухопловите и кај странските и кај нашите се појавија ситни дефекти на чие што отстранување се работи во овој момент и по отстранувањето на дефектите истите ќе полетаат. Попладнево ќе имаме дополнителни сили на располагање. На седницата која што се одржа синоќа во Неготино, на која што присуствуваа голем дел од градоначалници од зафатените региони со пожари, на која што исто така присуствуваше и министерот за внатрешни работи Панчевски, како и министерот за одбрана Мисајловски и претседателот на ЗЕЛС Орце, донесовме повеќе заклучоци, меѓу кои што и да го зголемиме бројот на припадници на армијата кои што ќе помагат во справувањето со пожарите. Рано утрово претседателката потпиша указ со кој што ни се доделуваат 300 припадници на армијата како помош во справувањето со пожарите. Исто така, за плус 30 припадници е зголемен и бројот на полицајци, така што денес имаме на располагање 60 припадници на единицата за брзо распоредување. Доколку имаме потреба од зголемување на бројот на војници и полицајци, тоа можеме да го добиеме за неколку часа. Денес во 12 часот претседателката Гордана Силјановска Давкова, како врховен командант на армијата, ќе ги посети припадниците на армијата кои што учествуваат во справувањето со пожарот на планината Серта во Неготинскиот регион. Околу бројот на пожари и местата каде што тие се наоѓаат, а во овој момент имаме 15 активни пожари, ќе бидете известени со пишана порака веднаш после оваа видео изјава. За сите нови значајни информации ќе бидете благовремено известени преку вакви видео изјави.